Само за изминатово деноноќие статистиката на СВР Тетово изготвила и поднела прекршочни пријави на 113 лица кои не ја почитувале владината уредба за носење на заштитни маски. Се работи за 55 лица на Тетовското и 58 лица на Гостиварското подрачје. Граѓаните велат дека со олабавување на мерките и граѓаните се олабавени, па ретко кој од нив носи заштитни маски, а не се почитува ниту препораката за социјална дистанца. Слабо се почитува мерката. Има групирање, гледам луѓе седат маса до маса, јадат, пијат. Не е регуларно оваа работа, мислам, треба самите ние да се пазиме и да го почитуваме законот кој за секого важи исто. Како се почитува? Саламандија. Кај гледаш овој све саламандија? Саламандија ова. Мислим дека не се почитуваат. Како гледам, вака не се почитуваат. Не носат маски луѓето? Не носат. Повеќето не носат, помалку носат. Не, не се почитува. Претежно, ако имате време погоре да видите пред банка како стојат. Нема дистанца, нема маски, нема ништо. Голем дел од граѓаните, додека престојуваат во угостителските објекти, не носат заштитна опрема. Доколку гостите или персоналот не носат заштитни маски, тогаш се применува уредбата на владата, односно членот 6 од оваа уредба со која се регулира носењето на заштита на лицето. Доколку се констатираат одредени неправилности, мислам на посериозни неправилности, лицата се лишуваат од слобода, се задржуваат во полициските станици и им се изготвуваат соодветни поднесоци. За изминатово деноноќие на 30 лица изготвени им се нови решенија за изолација од страна на Државниот санитарен и здравствен инспекторат, а извршени им биле контроли на вкупно 952 лица со вакви решенија.